Ковакс обелодени уште една лага на министерот за здравство Венко Филипче. Додека Филипче оперираше со бројка од околу 800.000 дози на вакцини од Ковакс механизмот за Македонија, истиот механизам го демантираше Филипче и соопшти дека во првата половина на годинава ќе има само околу 100.000 дози. Кога ќе стигнат останатите околу 700.000 дози од Ковакс? Што направи Филипче со директните преговори за набавка на вакцини на Фајзер? Каде се донациите од соседите кои, како што рече министерот, ќе ги дале за Македонија? Во месец февруари, во сите земји веќе се зборува за примање на втората доза од вакцината и се брои колку од населението е вакцинирано. Македонија ја нема на ниту една листа. Во Македонија не се зборува за степен на ефикасност на вакцините заради тоа што вакцини не постојат. Заев и министерот Филипче не направија ништо за да се заштити здравјето на граѓаните во овој период на пандемија. Нивното незнаење и незаинтересираност резултира со тоа да нема дури ни основни лекови. Заради ваквото загрозување на здравјето на граѓаните е потребна кривична одговорност.